Целосно даваме поддршка за реализација на граѓанската иницијатива „Тетово сака парк“ и конечно изградба на градски парк во Тетово. Ќе започнеме со гасификација на нашиот град. Ветуваме, како што и сме докажале во минатото, асфалтирање и реконструкција на многу улици. Тука би ја издвоил улицата и тротоарот на Борис Кидрич, кој води накај автобуската и железничката станица. Исто така, несомнено би се заложиле и за следните проекти, кои се од исклучително значење за тетовчани и кои истите го подобруваат квалитетот на животот во нашата општина. Поставување семафори на раскрсницата на булевар Благоја Тоска и Љубо Божиновски Пиш пред Тетовчанка, затоа што безбедноста е од приоритетен карактер. Пробивање на улицата Видое Смилевски Бато до село Порој Џепчиште и изградба на мост на Поројска река со цел растеретување на сообраќајниот метеж. Изградба на спортски терен во селото Сарачино, како и тротоар кој води до основното училиште во село Фалиш. Реконструкцијата на улиците од горниот дел на градот, улицата Гоце Делчев, од црквата Свети Кирил и Методи, па се до местноста Колтук. Така е и улицата Пролетерска, Тодор Ципорски Мерџан, како и улицата Браќа Симовски, односно познатото наше Чапчаково сокаче. Реконструкција на улици во блок 70 и населеното место Стамбене. Изградба на катни гаражи низ локации во централното градско подрачје. Изградба на спортски комплекс помеѓу базенот и постојното фудбалско игралиште. Тука ќе изградиме терен за мал фудбал, тенис, како и детска урбана опрема, патика за велосипеди и ролери. Сето ова ќе биде достапно бесплатно за нашите деца. Ќе ја ставиме во функција капелата на старите градски православни гробишта. Во пресрет на локалните избори, односно избор за кандидатите за советници на општина Тетово, ве поканувам, мои сограѓани, да излезете и да гласате за враќање на сјајот и духот на нашиот град. Тоа единствено го овозможува нашата советничка група. Гласајте за бројот 1, број кој самиот по себе ја најавува нашата победа. Победа за нашето заедничко европско Тетово.